Истекува рокот за пријавување на приходите од земјоделска дејност. До 31 јануари сите граѓани кои се занимаваат со земјоделство било како основна или дополнителна дејност и кои во 2015 година остварили приход до 1.300.000 денари, задолжително треба да се пријават во УЈАПА за регистрација и пријавување за паушално одданочување со персонален данок. Оние земјоделци пак кои прв пат остварат приход во 2015 година, покрај барањето, најпрво треба да поднесат пријава за регистрација на врзници кои остварат приходи од земјоделска дејност. Во пријавата, значи, треба покрај носител на земјоделска стопанство, треба да се нагласи и број на трансакцијската сметка од банката во која се депонент. Една важна напомена. Согласно изменетен закон за ДДВ, доколку лицата имат промет во тековната 2015 година над 1 милион денари, задолжително да поднесат пријава за ДДВ до 15.1.2016 година. Значи, ова е новина. Како што нагласивме предходно, и пак ќе потенцираме, дека парите се поднесуваат до 31.1.2016 година за приходот остварен во 2015 година. Управата за јавни приходи врши и обука на земјоделците за постапката за паушалното одданочување на земјоделците. Управата за јавни приходи со цел да правилно и навремено исполнување на врските за поднесување на потребните документи за пријавување на приходите, континуирано врши едукација во населените места со земјоделци да ги објасни суштината на паушалното одданочување. Вакви едукации одржавме во неколку населени места, последно беше во село Банско, што не значи дека и понатаму нема да одржуваме вакви едукации со земјоделците. Пријавувањето за паушално одданочување се врши во просториите на Управата за јавни приходи.